Со доделување награди за животно дело и значајни остварувања во општина Кочани денеска се одбележа 7 септември, денот на ослободувањето на градот. Наградата за животно дело постхумно беше доделена на Трајче Ѓоргиев, а истата ја прими неговиот брат, Драган Ѓоргиев Ган, член на територијалната противпожарна единица Кочани. За значајни остварувања во општина Кочани, наградата ја доби Супорт Кочани. Сите сме криви за ова што ни се случи, не можеме да кажеме и само да осудиме. Да, некој е повеќе крив, некој е помалку крив. Вие што седите тука и што сте на функција, сте малку повеќе криви и од нас. Така да, запрашајте се сите и мислам дека е време да ги тргнете партиите настрана. Туку малце од срце да почнете да правите работи. Ово е ние што успеавме за 6 месеца да направиме за нашиот град. Вие што направивте? Не викам дека ништо не сте направили, ама дај седнете, за луѓето почнете да правите сите работи. Дај малце срце да покажеме за Кочани. Луѓето ни се иселуваат, луѓе гинат, а ние партиски се препукуваме. Кој бил од една партија, кој бил од друга партија, кој овакви интереси имал, кој онакви интереси. Дај и сега, вие при крајот што сте, и нови што ќе дојдат. Дај почнете еднаш конечно да размислувате за Кочани. Прво го ставете. Денеска се одбележа 81 година од ослободувањето на Кочани, се одржа свечена седница во Советот на општината, а претходно се положи свежо цвеќе на бистите на Раде Кратовче и Љупчо Сантов.